Слично е со социјалните мрежи, од лажни профили, ширење на вознемирувачки говор, или не мора да е лажен профилот, можеби да е вистинското име и презиме на човекот кој што е сопственик на профилот, меѓутоа добивањето на неговата адреса за како еден битен момент за водење на постапката од страна на комисијата, некогаш е многу тешко, не можеме да се обратиме до МВР да ни даде адреса, тоа може да го направи електронски криминал само по налог на јавен обвинител. И тука не можеме да зборуваме за некакво подобрување на состојбата, ниту пак мислам искрено дека може во тоа поле нешто да се подобри со самото постапување на комисијата. Сметам дека е потребна подлабока културолошка промена за да дојде до промена на однесувањето на социјалните мрежи. Не сум оптимист дека тоа брзо ќе дојде, имајќи ги предвид не само локалниот геополитички, глобалниот геополитички контекст. Мислам дека социјалните мрежи буквално живеат на говор на омраза и дека ако нема говор на омраза, ќе изгубат поентата од постоење.